Минатата недела, според сите христијанско-православни обицаи, почна со работа најдобро опремениот паркинг на територијата на Скопје, со неверојатна местоположба во строгиот Чентар. Како оди работата, а воедно и наплатата, гледаме во продолжение. Нешто ќе те питам, Борче, право да ми кажеш. Кажи, бе, попе, шо? Многу фина песна. Оп, еве муштерија, Борче. Ајде, пречекај го. Добар ден, чедо. Како си? Попе, за малиот земав вакво. Добар ден. Добар ден. Абе, се плаќа овде паркингов? Елај си надвор, чедо Божје, излези од светиот автомобил, ќе се договориме. Ќе може, извини, хауба да отвориш само. Молим те. Одлично. Многу добро ауто си зел. 2 сати го вртам Скопје, барам паркинг, место нема и нема. Полека, момче, не се нере, па Бог затоа те прати кај нас, на овој црковен паркинг. Па ова е најдобриот паркинг во градот. 24/7 има надзор, бре, човеку. А за верници како тебе, имаме посебна тарифа и посебен третман. Борче, ајде ако сакаш да мала демонстрација. И успокои го гласот. Најбезбеден паркинг во центарот на градот. Колата Бог ти ја чува, не ти треба каско. Света вода во брисачи. Испеани свеќици. Од тројца владици. Благословено масло. Со омилениот светец на ретровизорот икона. Со Бога сигналот е најдобар. Крсна антена. Шо кошта? Абе, чедо, колку имаш, толку остави. Илјадарка минимум, како бе, колку остави, толку. Макни рака. А фискална камо? Е, чедо, според член 5, алинеја 74 од Законот за оданочување, донација не се оданочува. Честитки за паркингот од вчерашната редакција, а ние продолжуваме со вестите воочи празникот на кирилицата. Јелена? Ацо? Јелена? Ацо? Јелена? Ацо? Јелена? Продолжуваме со вчерашни.